Министерката за култура Елизабета Канчевска Милевска и амбасадорот на Соединетите Американски Држави во Република Македонија Пол Волерс денеска во Кратово потпишаа договор за доделување грант од Амбасадорскиот фонд на Соединетите Американски Држави за заштита на културно наследство. Со овој грант во висина од близу 100.000 долари ќе се направи конзервација и реставрација на Златковата кула, која се смета за една од најстарите кули во Кратово. Изградена во далечната 1365 година, името го добила по нејзиниот последен сопственик Ѓорги Златков. Ова е навистина исклучително значаен проект, кој е во функција на ревитализација на нашето богато културно наследство и на негова промоција. Посебно ме радува фактот што овој грант со кој ќе се уреди ентериерот, кој што ќе има сувенирница, културно-информативен центар, како и спомен соба на македонскиот православен светител Свети Ѓорги Кратовски. На овој споменик на културата и во минатото е интервенирано преку проекти на Министерството за култура со вкупна вредност од 1,3 милиони денари. Министерката Канчевска Милевска најави и нови капитални проекти од областа на културата во градот Кратово. Сакам да информирам дека заедно со градоначалникот и со општината, како и со Управата за заштита на културно наследство, започнуваме со еден многу значаен проект кој што верувам дека подолго време ќе трае, а тоа е археолошки истражувања, заштита, конзервација и реставрација на тунелите во Кратово. Заложба на општината Кратово е да се обноват сите шест зачувани кули, кои се заштитен символ на градското јадро, заедно со камените мостови и другите знаменитости во Кратово, со што ќе се заокружи импозантната архитектонска целина.